Свечениот чин на водосвет во Зрновци и годинава се изведе на вообичаената локација кај мостот на реката Зрновка во близина на Основното училиште „Синиша Стоилов“. 17-годишниот Среќко Алексов од Зрновци го послужи среќата и имаше најмногу успех во фаќањето на крстот, што беше фрлен во водата на реката. Голем број православни христијани од Зрновци, Моротвис и Видовиште присуствуваа на свечениот чин. Петнаесетината млади зрновјани не ги спречи студената вода да учествуваат на традицијата што во слава на Христовото крштевање овде се изведува со години наназад. Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе. Бог се јави. Бог се јави. Бог се јави. Да сте живи, здрави и благословени. Господ Бог да ви дава здравје, да ви дарува мир, љубов, спокојство. Јас сум Среќко Алексов, прв пат скокам во водата на река Зрновка и прв пат го фаќам крстот. Па беше поприлично водата замрзнена, ама кога те понесе среќата и адреналинот, тоа веќе не е ни важно. Пред се не очекував дека ќе го фатам, се фрлав поради здравје. Па здравје, среќа, љубов и сѐ останато. Добро. На среќниот Алексов, кој успеа да го фати светиот крст, градоначалникот на Зрновци Борчо Коцев од име на општината му додели подароци, посакувајќи му здравје, успех и среќа во животот. Оваа година беа пријавени 16 учесници. Најсреќниот го фати крстот. На сите граѓани на општина Зрновци им посакувам многу здравје, среќа и берикетна година. Алексов доби благослов и од Македонската православна црква, како и многу честитки од своите сограѓани. Заблагодарувајќи се за желбите, рече дека планира да продолжи да учествува во одбележувањето на празникот Водици.